Metropolis, broj 1 radio mreža. Здраво народе, вие гледате најдобрата забавна естрадна емисија на овие простори, нова забавна емисија, ти реков ми рече, јас сум Давид Давидовски, претпоставувам вашиот омилен водител. Ова покрај тоа што е најдобра забавна емисија, со мене во друштво денески имам водители исто така на најдобри забавни естрадни емисии, а тоа е Стеже Велков, убава, млада, талентирана водителка на емисијата Нешто конкретно, еден од најконтроверзните наши водители, секако после мене, еден единствен водител на Голден Карпет, Мирослав Миро Демиро Кацаров. Не е како контроверзно нешто, сериозно. Добре дојдов, кога ти реков ми реча. Добре те најдов. Следеше ли те на фрајеру на јава? Добре те најдов, Давиде. Одлично. Само треба секој да стремиш да бидеш подобро и подобро, бидејќи си млад амбициозен. Се трудиш да направиш. Дали си на добар пат? Да, се трудиш да направиш нешто кое дефинитивно Македонија многу малку имаме. Естрада многу малци имаме луѓе кои да ви играат, многу малци имаме спонзори. А ти гледам се трудиш. Спонзори се најбитни. Другото луѓе ќе се наоѓаат. А ти гаѓа што зборат за тебе, дали те гледат, дали не те гледат, битно е дека ти работиш. Така е. Така е. Останатото е на Бога. А дечки како сте? Фантастично, ти благодарам. Добро. Да, ти си ми некако така нерасположен. Не бе такав ме денат, нема веќе. Ама като расположено со текната. А одспан сум, вчера извежбав нешто, имам што вежбаше? Убав ден. Кросфит кој што вежбам. А, ја мислам нешто друго. Тоа е тешка дисциплина. Не знам дали знаеш дека е Снежана, Снежана те викам, зашо бе, ти си Снежана или Снеже? Снежа. Не случајно сте вие двајца тука заедно, да, затоа што одлучи да не викнеш баш. Затоа што водевте пред едно 15-16 години, ако не се лажам, од прва рука ми се извориве бекстејдж стај. Не, не водев, но не беше шефица на мене. Шефица? Да, да, да. Па јас имал тога 4-5 години, друже. Не знам. Тоа е тоа е ти пораснал со нас. Да, 2008-2009, ако не се лажам, така? Да, така. Тоа Снежа ми беше заменик уредник, на момент е многу памати уредник. Ја на која телевизија одевте, слободно кажете? На Сител. На Сител, на Сител, да. На Сител телевизија. Кедзингу. Да. Да, на Сител бевме, со тоа што јас бев и водител нели, на бекстейдж, Миро беше новинар и секако и се работувавме, и приказни кога баравме, и кога треба да си иде на терен. Така да сме поминали многу. И кога живееме во Охрид, кога опа! Да, да. Еј, кога сме ке градови вака, ти си од Штип, дечко? Роден Штипјанец. Роден Штипјанец, така горд Штипјанец. Горд Штипјанец. Е, сега си доаѓаш у Скопје пред едно 40-50 години. Не, ти ме направи мене генерација на Калиопи, бе човече. Не, јас сум 36 години. Е, па добро, окей. Значи тука сме негде. Да, да, да. Пред 20, јас сум, значи, на 16-17 години бегав од школа. Имав девека у Скопје на 16-17 години. Точно 17 години сум у Скопје, 17 години. И си доаѓаш у Скопје со цел да бидеш познат, односно водител, или па имаше некој гајаше во тебе некој желби за новинарство? Новинарство не, гајаш затоа што од мал кога ти текнува кога беше опуштено со тоа ни дел, беше недела. Да, да, да. Беше недела и... Тога памтам јас. Да, па тоа што јас бев, мислам дека средна школа, дома секој со мајка ми гледавме емисија, и беше тоа ни дел и секојаш мислам дека можам, не дека можам, би сакал некојаш да водам емисија овака, онака доаѓам на студија, Мики Црнокрак, бев манекен кај него на каст. Сега ти беше гостин ако не се лажам. Да, па тоа го зборевме. И тогаш имаше на еден ексклузив, на еден имаше ексклузив, многу позната емисија, со Жарија водеше сега еден на еден. Не на Дјорѓиевски? Не беше, не, не беше Ивана Хаджиевска. Ивана Хаджиевска, беше, ја мислам дека... А ова на Зајев. Беше и Мија едно време. И на почетокот Мија, да, да, да. Мислам, и на Сител ми кажа, Влажен, тоа е Црна Градика, Маријана е Владко Илиевски, Бог да опрости, треба уште едно дете од камена од агенција, отидовме на кастинг и ја така почнав. И ти се разубави животот. Си ги исполни целите, желбите. Па добро, да, ја работам што ја сакам. Ништо лична твоја. Приказ да има и Снеже, ти ја водеше првата твоја емисија Red Hot. Исто можеш да ме поврзеш со ја Миро, неговата приказна, значи доаѓањето од Штип, моето доаѓање исто е таму од истокот, ние за тоа така сме, гледаш, плави. Плави со плави очи, да, да, да. Да, јас сум од Македонска. И стварно и двајцата имате плави очи. Да, од Македонска Каменица сум, значи, ама јас сум дојдена стварно пред многу години, значи, ако сега имам 41, тоа значи дека сум дошла на свои 14 години, па сега пресметете колку. 6 март е роден ден, ако не се. Порано од мене дојде, на? Па да, дека сум постара, не? Беше некоја годинка плюс. Да, значи Red Hot беше првата моја... Имаме стварно сличности, сега ти кажа да се што он бил манекен во Црнокрак, а јас бев... како се вика тие кои што не можам да видам манекенка, туку бев некакво лице
во агенцијата на Грубович. На Наталија, да. Натали Грубович, она тогаш отвори агенција, фотомодел се вика. Ето, така, заради тоа што ме ги познима висина за да можам да видам манекенка, меѓутоа како фотомодел. Да, затоа си убава. Еве, сега кога го спомна Ване Томато, значи тогаш се работувал ни со Ване Томато, им требаше водителка. И така и се слуша да јас влезам во Томато и да ја започнем. Кажи ми за Бекстич, која беше причината да го напуштиш? Не, ја не знам. Бекстич? Еве, сега кај да знаеме. Ја немам појам, јас знам зашто си отидов туку, ти жена зашто си отидов Бекстич. Запоштањето од Бекстич буквално беше меѓу себе договор, затоа што јас сакав нешто поинаку, откако се породив со вториот син, значи после тоа се вратив во Бекстич, меѓутоа сватив дека веќе сум ги поминала сите скалила кои што се таму, не и од хирарки, од уредники, од водители и од новинари, сакав нов предизвик, во тие моменти значи се појави Big Brother на сите. Ке збориме за тоа, ке збориме. Само сакам за Бекстич да те прашам нешто. Ето тоа е тоа, значи Бекстич тогаш... Па иде, знаете, мови сакам да одбегне. Не, много зборим, јас сум изненаден, дозволим му на водител да ти постои. Ако, не, сите знаат, не, кога и да донесам водител, не знам како ќе ти биде. Ништо, само зборат. Значи нема тоа за прашањата. Парламентарна слуба. Видов како се парламентарна. Добро, добро, добро. Верка, види се, 2014 година. Добро. Мија Костова, така ли беше, поради нешата водителка на Бекстич, нешто те нападна, како ти си изговорила нешто погрешно, како беше Селен, Селин, како беше? Да. И ти се одбрани на Фейсбук. Го памтиш ли тој период? Која беше причината? Дали Мија сакаше да си крени на популярност преку тебе? Не, кревањето на популярност воопшто не е, ние сме дел од шоу бизнисот, така да е... Значи намерно го направила тоа? Не е направено, намерно. Како ја брани? Не, јас не можам да кажам за работа кој што се случило, ако се случило пред 10 години, 2014 година, ние тој спор сме го решила. Во тој момент, таквиот начин на обраќање бил соодветен, значи веројатно и од уредничката политика која што била во Бекстич, ние сето тоа си го решиме на најнормален начин. Јас сакам работите да ги решавам директно, ние се слушнавме со Мија. Мојот статус кој што беше напишан воопшто немаше никаков напад заради тоа што јас бев дел од Бекстич, нападањето на Бекстич ќе значеше дека нападам нешто во кое што, од кое што јас сум била дел. Напротив, значи јас точно кое што сум јадала леп. Бекстич, значи секогаш важело за појас. Јас зборев конкретно за Мија. Дали имаш нешто сега против нејзе? Дали сте во коректни односи? Мија ми снимка во емисија, со Мија сме супер, значи решавањето на проблемот ја не оставам ништо. Значи поминало пред 9 години. Миро, ти скаран си со некој бе? Не бе, Миро е добар дечко. Само така млъгето, пошто го гледам телевизија и опуштен дечко. И мисля дека е препотентен, одвратен, оваков, онаков селјак. Не знам зашо за мене и за Жаре Беребер се збори, сме селјаци. Сме многу градски фамилија, сме многу културни, Жаре, многу воспитани. Жаре, откисала воде му, ја знам куќата со тук е него. И јас сум една од најградските фамилија што типи многу пати слушам, ама да бе селјак, зошто селјак, не го разбирам. Сега кажи ми која беше причината ти да ја напуштиш Македонија и да отидеш во Дубај? И што работеше во Дубај? Конобар? Не, види, јас никогаш Македонија зашо ја напуштив. Кога завршив со Бекстич, мене ми завршија како сите слонишо за на телевизија. Имав еден период кога завршив со Бекстич, барав работа на телевизија, тоа е далечно 2012 година, ниједна врата на мене ми се отвори, затоа што многу пати знаат многу јавни личности да кажат кога ќе завршиш со телевизија или кога ќе завршиш на некоја јавна функција, од утре телефонот нема ти звони кој што ти звонил предходно. Така да ние сме нација кај што кога си популарен, богат, актуерен, министер или пратеник, сите се другари. Кога си никој ништо, онда никој не те почитува дека ти со него си бил добар, кога си ти пак нешто бил. Така 2012 сите врати беа мене затворени, јас се повлеков, година дена живеев у Штипи, ако бев возрасен. Што правеш? Ништо. Буквално ништо. Бев... Му некој депресивен период? Да, со анксиозни и депресивни мисли и со панични напади, бидејќи тогаш раскинав и со девојчава, се вратив у Штип, иако имам живеалиште, дека ја купено стан у Скопје, се ми беше ситуирано, мојеве може да ми издржават, фалам, слава на Господ, живеев у Штип, што толку паднав. Кога паднав, се случи една случка, еден мој пријател сега живе таму и е тренер, Петер Апцев, играше за Штип кошарка, дојде, еден ден кај мен играхме плей, PlayStation. Мој стан, друг у Штип, ми дојде дека сакаш да идам... стана има. Многу пари, брат, не знам што да ги правам. И ми дека сакаш да идеме у Дубај и као да работиме, и еве вика имам тренер таму спортишто, многу се заработува, како однака ние 3 месеци не можеш да ме работа да најдеме. Јано, февруари, март, ја живеја со пари на мамината у Дубај, потрошив многу пари. И кога решив дека треба
да се вратам и дека на мене не ми е пишал, дека не цуме се декен човек, тоа беше 28 февруар, на 1 март мене ми се јавио Nike. Ја аплицирав секаде, да, тоа е секој. Браво, ја аплицирав секаде, мене не беше срам, пошто конобар не. У хотел не, но аплицира по фирми, по модни агенции, по брендови. Тоа што знаеш најдобро да го правиш. Гучи, Армани, Масимо Дути аплицирав, бев на интервју. И од Nike ми се јави, а ме видо, шо како ја ме става visual merchandiser, требаше и го облекував Nike. 4 години како треба да изгледа тоа у Дубај мол, што е, јас сум горд на тоа и бев фирм. Браво, браво. Малку те луѓе у светот што го прават тоа, да. Така е, така е. Тоа е кога рече дека е арогантен или така натаму, проблемот генерално е тоа што сите го гледаат тоа во моментот, меѓутоа никој не се прашува како си стигнал до таму, значи не ја гледаат таа работа. Позадина. Да, да, и се можеме да те мразиме колку е што си, а не го познаваат пилотро, затоа е тука во ти реков ми рече да го запознае публиката во најдобро светло. Го правиш големиот проект на твојот живот, авторска емисија Golden Carpet. Да, да. Како? Golden Carpet. Го правам или како не? Го направи. Тоа беше 2020 година, да. Јас само што излегов од бекстејдж. Пази во корона. Во корона, да, тачно, да. Најмногу сум горд сам. Кога луѓето мора да се надоме да гледа телевизија? Не, се тешко се наоѓаше спонзори, луѓето беа оплашени од корона. Не е битно тоа да не зборим. И уште се. За корона. И уште се. А во бекстејдж имав последниот период некако како да ме остави на клупа, втор пат поред. Знаеш, а дојде, мислам некој мејл и кажа дека Миро нема да биде водител, ќе биде Нина водител. Нина ја знае. А, она така, мин так. Да. Ја бе водител со Мија, со Бибарна Ракичевич. И тоа девојчево малово, што нема 18. Да, да, да. И еј, со Барбара само извини ке те прекинав, што го имавме еден реунион на водителките од бекстејдж и беше многу интересно што Барбара Ракичевич во суштина имаше толку години како да ја можам да бидам мајка и тогаш ние изреагира и рече: "Човече, вика, сме се собрале тука најстарата водителка ја и да бек малова ма може да ја биде мајка." Тоа беше стварно едно онаа убаво, значи сме израснале цела генерација. Богаме. Интересно. И се су... Колко е тешко да водиш на таква емисија? Не, колко е тешко да стават на клупа, дечко. Колко е тешко ти да биеш заштитно лице на бекстејдж, да го вратиш од мртвите, да водиш со две водителки, да се трудиш околу бекстејдж, да све да правиш, да крајам некој да каже ти сега не си водител, работи го тоа што си го работал пред 15 години, новинар. Кој ти го кажал тоа? Каже си го името, бе? Не е битен се, моментално. Ајде, без брада? Не. А, не, ти, добро. А, као работи го тоа, не можам ја сега да се вратам у тробата на мајка ми. Мора да расна, мора да еволуирам. И тогаш се јавив на директорот на Канал 5, на Иван Мирчевски, викам директор да се виде, викам да, имам идеја, вика одлично, и ние сме, овај, кажи го... Заинтересирани с демо, ни фали ваква емисија. Направивме финансиска конструкција, му кажав кој ќе биде дел од тимот, му се свигаше на директор, Гавдат Емилс Теменов го прифати тоа и од денес катираме и мислам дека одлично сработувам и мислам дека едноставно. Значи сте гледани, дали сте погледани од овој другиот, како се викаше, Жара 1-1? Зато што тука сте на телевизија. Јас поред ме се Снежа пред да почнеме сме. Жара е друг концепт, јас сум друг концепт. Знаеш, ние сме различни, и по начин на однесување, и по начин. И по облекување, човек колку има 30 кусор години како дедо ми со облака. И по физиономија, и по говор, и по гестикулации, и по друштва, и по град. Ја искачам, јас сум тој што може. Стварно ме искачаш. Да ме види секој и секаде. Да. Знаеш ти искачаш? Јас многу ретко излегувам, освен ако нема некој концерт. Не те покани мене нека прослава. Некој концерт кој што ми се допаѓа, со Миро се видовме на Сергеј Четковиќ. Аха. Тоа беше Лани у мош. Да, ево тогаш нема. Кој, не те чув? Лани у мош. Ја не го разбирам што збори човекот, ако сака тој бар нека ми плати, па ќе го спомнеме. Океј, дечки, дали сте спремни за една игра? Ајде, ако не е страшно, може. Па не е страшно, стеќе малце да што си дама, ова игра малце ќе играме со Миро, а тоа што е водител, и да видиме како ќе изрекламира еден производ. Може да, што си водител, така ли е? Јавна личност со голем кредибилитет. Метрополис, број 1 радиомрежа. Ева го, тука ни е Миро, Миро сега како водител, но сте јавна личност со голем кредибилитет. Звезда, човече, дај него. Звездетина. Звездетина, е така. Добар водител, па сега да видиме колку е добар водител. Ова го неам држено оддамна. Судбина.
Кажи ми дали е избрано прво да те прашам. Нормално се е окупено. Да, ама пластика не се пере, железо не се пере, што збориш. Мила, дали ти овој производ го користиш? Не. Зашто не? Затоа што мислам дека немам таков производ кај мене дома, пошто не е контроверзен е тој производ. Види го ме, не уопшто не е контроверзен, мислам дека сите... Дали, например, мајка ти го користи овој производ? Мајка ми е возрастна жена за таков производ. И добар е малио, глеј го. А овај, добра, дали, например, овој производ ти би го поделил на твојата девојка? Порано, да, сега не, бидејќи е некако демоде. Зашто не да не е стара девојка? Клише, или не. Немаш девојка можеш? Имам, многу е згодна, 1,90 м. Е, па мислам дека овој производ не би стоил, нали? Кеј, стои, да. Добро, овај, еве на пример ако и стои, каде она би го чувала овој производ? Ну, ормар. Ормар? Да. А дали ти со овој производ би си играл? Би го кинал понекогаш. Би го кинал овој производ? Да. Од тука или од внатре? Не знам од каде тоа тука, не гледам. Па добра, сега ти не можеш да видиш, ти треба да ги се рекламираш. Јас те прашам кој купувач од каде ти го кинеш овој производ. Дали ти овој производ би го користил со некоја јавна личност? Заедно? Не сакам, бегам од јавни личности. Значи овој производ не би го ни поделил на некоја јавна личност? Сакам нормални девојки, да. Добра, сега ни се ближи 8 март, дали овој производ би го поделил на твојата девојка? Не. Не би го поделил? Нешто повеќе од тоа. Добро, дали, например, девојка ти спие со овој производ? Или ти може би спиеш со овој производ? Ја такви производи не носам. Е, па ако не носиш тогаш, отвори си го тоа точи. Ајде. Девојка ти тогаш ќе забранам да го носи овој производ! Знае дека нешто така идиотско. Е, идиотско! Серијозно? Чекаме, ти имаше некад видено танга. Танга, да, да. Имаше некад видено танга. Знае дека е нешто такво, човеч. Ај се, ај ти ли си? Не се гледам, бе? Не, видам да ни гледам. Ајде, аплауз за Кацаров. Ајде гледам. Промовно. Да не гледа, а? Не, да гледаш, а ке играш. Ама добра беше. Ама не, види, искусен е, мали. Знаеш, обре, не, може ме дека ме познава. Овај вака сакам да ме прашам. Најголема лага што сте слушале за себе. Ја дека сум геј, не знам откај е тоа. Геј? Геј, да. А не си пробал некад да бидеш геј? Не, па немам... Сакам жени, како се да... Ама поддржуваш геви и такви... Нямам ништо против, имам другари, имам пријатели, имам соработници, мал милион естрада, зашто тоа си е нивна определба, што можам јас... Као сега мене некој да ми кажат, зашто не сам научури, моја определба. Така е, бе. Тоа си е нивна. Така. Снеша? Еве, сега се размислувам, може би дека некој, лага ме, дека некој ме бутка, дека стои некој позади мене, не знам, некој... Ја, но тоа не сум слушнала тебе, Снежана. Јас тоа само сум го слушнала, не знам ако се слушнала нешто за мене. Не, сум ништо, не вода мене. Умилен гостин кој ви гостува, прашувам за 20, умилен гостин кој ви гостува вашата емисија? Јас пред некој време го кажав тоа на некоја, сега заборив. Кој ти бил умилен? Имаше еден мангоп, или жена, или маша, однака... Што заборив? Абе, твој гостин што ти бил? Па да, бе, мој. Па како не памтиш кој? Па не памтам, пошто ги имам да се 3000 гости, чекај. Значи не ги памтиш твоите гости? Не ги памтам. Ме ќе кажам, ете ми текнува, мислам дека беше воланската емисија, полка е методиче преганал, бидејќи кога слушав стварно, учев. Знаеш, сега кога слушам, Снежи се согласувам. Пошто сме тука негде генерацијски. Кога слушав не учев од него, си викам, учи Миро и многу пати си кажам, уф, сакам да бидам како него. То ми се нема никој пат десет, например, сум имал мал милион звезди од Балкана, па и NBA играчи сум имал звезди. Се ги запишува тука. Така, никој не сум кажал, не сакам да бидам како него. Како че преганал, сакам да бидам таква интелектуалност. Да, тоа е. Снежа ти? Па не знам сега да избојам еден, можам да кажам дека позитивно ми изненадиле многу од гостите кои што слушаат и мене, ама позитивно во смисла да сум имала сосема различно мислење за нив и која ќе седнат и која ќе почнат да зборува, онака баш да се воодушевам од сите нив. И многу ми е драго кога даѓаат во емисија, значи буквално после емисија остануваат, сакаат да си правиме муавер. Затоа што се уште не сме си го довршиле. Не сте се довршиле, така, да. Така да тоа е тоа. Кај мене си отсеќа. Он ги брка, како што ми избрка мене. Знаеш што ми направи овој? Ме викна еднаш, јас само што почнјам тука нешто се круче по медиум и ова она. Овај ми се јави, ми пиша од стварен инстаграм како и беше, дојди, ја отидов дете, а требаше да полагам матури, 18 години имав. Отидов, стивефе тука се заебавме, ме најави прелошо и... Девојче или момче? А јас со брадер и мустак и што има да имав тогаш. И не ми тубаше, не ми тубаше. Не ми дозволија.
кој не ти дозволи? Па така ми кажа од менеджментот, не има татко ми телевизија. Се, тебе сакам да те прашам. Викаш дека тебе ти забраниле да ме имитуваат, така? Океј. Е сега, како ние ќе изградиме таа естрада ако се забрануваме, ако уште сме наназад со времето? Јас не можам да ти кажам пошто не сум менеджмент на некоја телевизија. Јас работам емисија која се емитува на телевизија. Кога ќе бидам тоа што би кажала Снежа Велков у менеджментот на телевизија, онда можам да кажам како би размислувал, како би действувал. Сега моментално можам да ти кажам за мојата емисија, јас како уредник, како уредувам и која е мојата уредничка политика. А на телевизија, што би рекла Снежа, кога ќе дое време, за 5, 10, 15 години, може би да бидам директор, може би да бидам генерален уредник, може би собственик. Може ќе биде политичар, затоа што влага во политичките води. Може би политичар, да, пошто така е. Сега мислам дека на 36 години имам време да занимавам со политика и да бидам директор на телевизија и уредник, но на 46 дефинитивно да. Да ја зачнеме темата за политичката партија или... Послободно. Ти си подпредседател на ЛДП, во Штип? А, беше? Да. Тоа све е старе умирување и ко подпредол и подпредседател и човек што се занимава со политика и ради телевизија, пошто не можеш да бидеш јавна личност, занимава со политика. Онда треба една работа да избереш, или да бидеш политичар, или да бидеш водител јавна личност. Затоа што си кој јавна личност, криеш јавно мислење. Не сака мене да ме етикетира, да кажеш, е ова, дезде... Ова мораш да го кажеш. Така, се разбираме. Овај Снежа, кажи ми сега ти за твојата емисија. За мојата политика. За твојата политика. Остави сега емисијата, ајде, значи тоа играше на голема улога во твојот живот. Таа е голема улога, но сепак ти играш најбавата улога во твојот живот, а тоа е што си мајка на два сина и сопруга. Како се ставаш во таа улога? Па, за сега, па, многу добро. Децата ќе ти влегува во тој тинејдж период? Ке 16 години е влегува. Оооо, најлошите. Ја од тие години се... Еве, учам, се учам, меѓутоа добро е... Са нормални работи прави, да се разбере. Се, меѓутоа добро е што имаме добра комуникација, фала Богу се надам така ќе остане, така да... Така ќе остане. Се надевам дека све ќе биде како што треба. Дојде ли она време, мамо, искачам, немој да ме бараш, не ме замарај, само пушти ми пари и чао. Дојде на времето, да, он искача, излегува, дојде. Не ме замарај, што ја гадам замарај. Не ме замарај, току знае да не ми крене, меѓутоа знае после тоа да ми пише порка, разбирам комплетно. Знае да се јави кога да речеме некаде ке заглави со друштво, па да ми каже дали може да... А веќе, главиот на 14 години? Да. Па како, бе, па како? На 5 година сега ќе биде нели средно, така да више сме големи, така да. Метрополис, број 1 радио мрежа. Дечки, вака се, шо е поентаван играва? Јас ќе ви поставам неколку прашања од шоу бизнис, ајде или естрада, а тоа што со години водите, така ли е? Повише од 15-20 години, 40 мира повише. Јас сум од тепот 40 години, стоите. Ајде, не се кажува дека сто. Не го врати тоа, него од оваа страна. Ајде, бе, сега ќе поставам прашање, само не се гледите. Стеже или Миро, ајде, ти си малце подебел, ќе се отприсе малце. Буда, подебел, ми кажа. Поц, неќе си подебел, покрупен. Што да направам? Сега ќе играме една игра. Јас ќе поставам неколку прашања, вие ќе ги пишете одговорите, поврзани со наша естрада, ако знаете има едно спортско прашање. Ајде вака, и добитникот, односно победникот на оваа игра ќе добие подарок. Што треба да направам? Да си го пишеш одговорот на прашањето. Како со, што? Отвори го бе, види го бе, нема сила. Лелеве, џабе веш, види ме мене. Видиме кредит. Па кажи му, што треба да направам? Да го пишеш одговорот на следното прашање кое ќе го поставам сега. Со која песна само да не се припишувате. Со која песна Тамара Тодевска за прв пат отиде на Евровизија? Со гаджета што беше. Како се вика? И врчек. Ај не кажувај се. Седмо небо, не беше. Тоа е. Кажи ти што ве пишеш? Не знам. Абе гаджо и врчек тоа беше. Не знам како. Со гаджо и со врчек у Белград беше Евровизија. Еј, ви се свиѓаат моите ноќери? Прекрасни се, хвала. Не беше лоша девојка? Ти си лоша, тоа е врчек. Не, имате уште 3 секунди. Файнц, свайн, драй. Ајде да видам, што напишете, покажете на камерите. Ја напишав лоша девојка, ама Миро. Лоша девојка, Миро, ти? Немам ништо. Let me love you. Така се викаш? Да, да било. Е, а како е во македонскиот оригинал? Па не е лоша девојка, сигурно. Епа не знам како. Епа значи не е така, ајде друго. Второ прашање е, која песна од групата ДНК, пејач од Дженан Лочаревич, ја препеа на српски јазик? Сутра ме нема е. Овој па си кажа, супер. Добро, не мора да пишувате. Третото сакам да го напишете. Еве во е многу интересно. Ајде да го напишем. Квизот Арена, кој стана многу познат по учеството на Благоча над преварувачот од Каменица, го водеше кој водител?
Ovo go mrz zapišemo. E pa tako, ne zna, ajde. A blago će. E, stvarno nije teška je stradava, ljudje. Stvarno nije teška je stradava, stvarno nema što da pišu. Znam sve, brad, da. Rano počinatio te naš pejač, voditelj i glumec Vlatko Ilijevski, glumeša glavna tu uloga kako sin od Bojan, vo koja hit serija koja se emituješe na televizija Sitel. Kako se rekše, Petko, ima, beše Semejstvo. Ne, Petko, Semejstvo, beše, ama piše sigurno, ima rada da znaje Miro. Semejstvo to beše. Markovski? Ne, on to već biće za žal počinat. Ne znam, mene mi tekno, glumeš se rijetno, ne mi tekno. Ne mi tekno. 2010. 11. Ne znam, ajde. Od dene za utre. Tuka što piševa, da li te ne bavijak voditel. A, dobra. Ova Miro će go pogodi od 2014. do 2015. Goran Pandev igraše za koji futbolski klub? Za Napoli, ne, Galatasaray. Galatasaray. Aplauz za Miroslav Kacarov. Ovo je te mi naši moji skromni prijatelji, Duki i Dasa Sac. O, odlično, bravo, da. Ama, Sneža, nema da se sekira, si ona najdobra ta kozmetičko-organska linija. Naši sponzori i prijatelji, Sneže, ovo je jedan podarok od Siore i od ti rekao mi reče za tebe. Tukaj ja, imaš podarace, begaj me ti, koja će me pokazati, tangata, i tangata je za Miro, i tangata ću jedan podarok. A nije ubitan je sam, sakaš jedna? Sakam. Koje da sakaš? To sam ubirisao. To sam ubirisao, da. I to je ubavo, to ubavo mirisa. Koje je ubavo mirisa, to sam mislim. Lele, kogu si dobra srca, jer... Nebe... Koje je sakaš? Ubavo mirisa, bolje ga. Mislim, hvala ti. Taka nije robotika. Aplauz za našite sponzori i samo za krajno prašanje što ga zaboravim, moram. Da li vod bil gostin za gostovanje? Da, se slučilo? Koji be? Kontroverzno. Ne. Odbivanjeto na gustite, ako je razbirljivo... Ne, od neko neopravdana priča. Naprimer, ej, ne možem, sad nićam. Ej, ko ima sad, ti ne vidi tog diplomata? Ama nisam diplomata, znači sjekoja pričina zaradi koja što me odbila, ja smetam za relevantna. Zato što i pričinata ne sakam da dojedam vo tvojata emisija, je relevantna pričina. Dobro, da. Ona je mnogo po... Što si u horoskop? Prava. Riba se pozna krak. A, zato ti si takva mirnička. Ja i ovi sme rakovi, so pod zakon laf, ja jarec. Ja se odbijem da dojdem voj emisije, što ki se misliš za mene? Sve najlošo kontroverzno ki se misliš. Jas? Da. Iskreno što ki misliš, ako mi kažeš ne sakam ili ako nemaš da mi vratiš, togaš ki misliš sve najlošo. Da, ti kažeš. Ama, ako mi kažeš, David, ne možem radi ta i ta pričina. A zašto da te lažam? Dobro, ma da, zašto da me lažat? Eve, zašto? Naprimer, ako ne sakam da dojdem po tvojata emisija, zašto ti bi me smetao za loš čovjek? Ama ako me lažeš, ne možem, aj kje se to govorim, aj drug pat, a znam neka ne sakaš da gostuvaš kaj mene, zato što ima mnogo javne ličnosti što ne saka da gostuvaat kaj mene, a to već ne postat već ti javne ličnosti od denes. Tako da, Miro, imate neke planovi iz Dinmina? Imame planovi. Što ti ga kažete? Sakam djeca da napravo. I ja sakam djeca da napravo. Mladci užive ti, ja sam star čovjek. Dobro be. Mladci užive. Da ti što novu godinu makedonska te strala i da vidiš pogledan zvezda. Za eto, tako sakam da vidiš. Javna ličnost sa golem kredibilitet. Miroslav Kacarov i Sneže Velkov me ovaj petok bo ti rekao mi reći. Uživajte vam našte naredne izdanje. Meni iskreno više predobra ova emisija. Vjerujem i na vas. Stavite like i uživajte vam na ulici Stržine. Da ti rekao mi reći. Ćao, čao! Metropolis. Broj 1 radio mreža.